Почитувани граѓани на Република Македонија, денес е важен ден за нашата држава и за нашите граѓани. Граѓаните достоинствено гласа и со својот мнозински глас порачаа дека нашиот пат и нашата светла иднина се во НАТО и во Европската Унија. На овој референдум македонските граѓани ја докажаа својата демократска зрелост. Одлуката што ја донесоа денеска не беше лесна, но таа мораше да биде донесена денеска. Имаше многу дискусии во изминатите месеци, на политичката сцена, во медиумите, меѓу пријателите, во семејствата. И конечно, секој граѓанин донесе одлука, своја собствена одлука. Тоа е вредноста на демократијата. Ова е прилика да им се заблагодарам на сите граѓани што гласаа поединечно и на тие што гласаа за и на тие што гласаа против, бидејќи тие презедоа одговорност. Конечно одлучија гласовите на тие што гласаа. Упатувам благодарност и до дел членовите на ВМРО-ДПМН, кои покрај бојкотот што го заговараше раководството на таа партија, презедоа одговорност за својата татковина, излегоа и гласаа на референдумот по собствена волја. Нивниот глас и гласот на секој граѓанин денеска е сериозен влог, вградена тула во иднината на нашата Македонија. Почитувани, на референдумот денеска гласаа повеќе од 650.000 граѓани. Од граѓаните кои гласаа, повеќе од 90% избраа за и порачаа дека Република Македонија треба да го прифати договорот со Грција и да стане членка на НАТО и Европската Унија. Почитувани граѓани, Европска Македонија доби повеќе гласови за од кој било победник на кој било парламентарни избори во историјата на независна Македонија. И еве еден едноставен пример. Дури ако имаше цензус, дури ако имаше 1.100.000 излезени гласачи, овој резултат од 600.000 граѓани кои гласале за, ќе значеше јасна одлука на граѓаните и јасна определба за Европска Македонија. Народот, почитувани граѓани, направи многу важен избор. Граѓаните кажаа големо за, со кое подржаа едно прашање, една визија и една цел за еднината на нашата земја. Почитувани, сега, кога имаме мнозинска изразена волја за Европска Македонија, време е пратениците во Собранието на Република Македонија да го следат гласот на мнозинството со цел да ги забрземе процесите за конечно членство во НАТО и Европската Унија и да обезбедиме подобра иднина. Гласот на граѓаните е јасен повик. Сите политички партии да му се приклучат на процесот и да работат за заедничката цел. Како премиер, нова горда Европска Македонија, ги повикувам сите одговорни лидери, секој пратеник, да се обединиме и да одведеме нашата земја таму каде што припаѓа, во ЕУ и во НАТО. Знам јас, знае опозицијата, знаат сите граѓани. Подобар договор со Грција нема и не може да има. Алтернатива за членство во НАТО и ЕУ на Македонија нема и не може да има. Да не се играме играчки со нашата иднина и со нашата Македонија. Упатувам и моја лична покана до секој член
на македонскиот парламент. Да ги ставиме националните интереси на страна, интересите на граѓаните и стратешките интереси на државата над политиката и над партиските интереси. Националните интереси се пред се и над се. Ова прашање е поголемо од секој од нас и од нашите политички партии. Ова е време кога заедништвото на политичките представници е најпотребно за Македонија. Ова е момент кога претениците со својата одлука имаат обврска да ја направат Македонија подобра земја, убаво место за живеење на секој граѓанин. Во спротивно, единствена друга демократска алатка која преостанува се предвремените парламентарни избори веднаш. Почитувани пратеници, време е да подржиме Европска Македонија. Време е да испишиме историјата заедно. Ви благодарам.